Во оваа епизода за чест имавме да го угостиме првиот министер за дигитализација во нашата држава, тоа е Стефан Андоновски. Продискутиравме за кои се предизвиците со кои се соочува нашата земја на патот спрема дигитализација и кои се плановите кои ќе се превземат за тоа да се случи. Со нас во оваа сезона исто така се и Пролом вода, една од најкорисните води за вашиот организам, како и Барнер, очилата за заштита од сина светлина, кои може да ги нарачате на сајтот Urban Life со 10% попуст доколку внесете код NEXTGEN. Се надевам дека ќе уживате во епизодата. NEXTGEN подкаст. Како? NEXTGEN. NEXTGEN подкаст. NEXTGEN. Како што спомнавме во најавата, денешен наш гостин, на огромно наше задоволство, е првиот министер за дигитализација во нашата земја, Стефан Андоновски. Стефан, здраво, како сте? Здраво, фала на поканата. Супер, одлична атмосфера и се радувам на нашиот разговор денеска. Фала што не удостоивте со вашето присуство денес. Се надам дека ќе отвориме доста теми, доста различни теми што можеби претходно не се зборувале толку во нашата држава. Сега со самото тоа со чекорот кој се донесе, тоа е новото министерство, чиј предводник сте вие, мислам дека е време да опфатиме нели повеќе теми околу дигитализација и да видиме што е всушност тоа дигитализација, како се гледа во светот, како се гледа кај нас, до каде сме со тоа. И така што би започнал од самото тоа, дигитализација како поим во светот често се служи како алатка за некои административни промени, како расчистување, разбистрување на сликата таму, олеснување на тие процеси, но исто така се гледа и како алатка за економски раст. Па еве како се гледа од ваше некое видување, како вие лично ја гледате процесот на дигитализација кај нас? Па може да тргнеме од поимот дигитизација, кој што кај нас не е многу домаќинет, а тој подразбира пренесување на материјали, на документи од хартиена форма во дигитална електронска форма. Вториот процес е дигитализација, убрзување или дигитализирање на процесите, нивна оптимизација, што не зема само техничка активност, туку и правна. Некоја промена на системот, промена на однесувањето во администрацијата, промена на законите, на правилниците, и тоа е дигитализација. И можеби третиот и финален процес кој што ние така го нарековме министерството, а тоа е дигитална трансформација, што значи дека со помош на дигитални алатки, технички, процесни и правни, сакаме да ги промениме севкупните состојби во општеството. Значи не да работиме само на дигитизација, само на еден сегмент од општеството кој што ќе премине од хартија во електронски формат, туку да одиме на една целосна трансформација и на однесувањето на администрацијата, на нудењето услуги за граѓаните, на поднесувањето документи, добивањето услуга од страна на граѓаните, така што тоа е еден сеопфатен процес во кој што ние влеговме. И тоа беше и идејата на формирањето на министерството. Не беше само административна или техничка одлука или бирократска или политичка, туку беше стратешка одлука дека сакаме да се фокусирано се посветиме на овие процеси, а не тоа да биде една задача за едно министерство, една институција да оди во еден правец, друга во друг правец, затоа што тоа сме го гледале предолго во Македонија последните 30 години. Решивме да тоа биде систематски пристап од страна на една институција. Така некако на доврзување на ова првото прашање ќе ми беше, вие некако и сам делумно го одговоривте, колку всушност проблемот, бидејќи ќе збориме до каде сме со дигитализација, ќе да видиме реално сликата, каде треба да се движиме, колку е ваше мислење дека е можеби малце културолошки проблемот кај нас во дигитализација што не кочи, на страна од самиот технички аспект? Па колку луѓето тешко се ја прифаќаат самиот збор, самиот поим на тоа нешто ново, нешто непознато? Колку таа страна? Од една страна, ние бевме меѓу првите држави во поширокиот регион до 2013-14 година кој што има многу добар пристап до интернет. И мојата генерација се сеќава, јас бев негде трета средно, кога се воведоа компјутер за секој дете. И некако природно дојде да на мојата генерација почна да користи забрзано интернет услуги. Дали биле за државни услуги, дали биле банкарски услуги и така натаму. До 2015 на пример бевме прва држава која што го дигитализираше целосно катастарот, што значи дека целата држава го попиша својот имот, што има во дигитален формат. И тоа беше револуција која што ние не ни разбиравме колку е понапред од другите држави. Но за жал 2015 година јас секогаш ја ставам како една точка со почетокот на политички кризи, потоа корона криза, фискална, финансиска, енергетска криза, како да се подзаборави овој процес на дигитализација и другите држави не претркаа. И денеска имаме подвоеност во општеството на два дела. Едниот дел кој што се уште се сеќава на тоа време и кој што па е напреден и сака да ги користи дигиталните алатки, и затоа ќе видите илјадници луѓе кои што користат банкарски услуги преку телефон
или друг вид на приватен сектор услуги преку телефон, и имате една генерација која што остана некако оттурната настрана и не успеа да се прилагоди на тие процеси, и за тоа е виновна државата, не е виновен некој поединец или некоја институција конкретно, затоа што државата некако зата и зад приватниот сектор. Додека банките, телекомите, другите приватни институции, овие кои продаваат преку интернет, кои користат e-commerce, истрчаа напред и отидоа многу агресивно напред, државата некако како да остана во 2015 година. И од 2015 до денес, значи тие 9 години, другите држави од соседството многу брзо не претркаа. И они сега прават многу сериозни напори во процесот на дигитализација за кој што ние заостануваме. Сега нашата цел како влада е да го прескокнеме тој Рубикон и да му помогнеме на приватниот сектор да истрча исто така брзо напред. Потенцијалот, пак ја кажам, го имавме затоа што го имаме тоа сеќавање во главата сите ние дека некогаш сме ги имале овие процеси. Не е ни ова нас нешто заборавено и сега само треба на систематски начин да им се посветиме за да ги вратиме во живот. Така, апсолутно. Беше интересно тоа што го споменавте дека всушност кај нас во едно време можеби бевме лидери по тоа прашање. Ако ги погледнеме соседите, например Грција во тоа некое време со застапеноста на интернетот и со слично, но кога сме веќе кај таму, кој се има интернет и колку е се достапен, ме интересира на тоа поле како се гледа да се унапредат работите. Факт е дека кај нас се уште постојат средини приградски и слично, каде што оптимизацијата на интернет или тој така наречен оптички интернет се уште не е донесен, што е реално според мене лично гледање голем пропуст. Верувам дека тоа може и на операторите да се стави неисплатливост од финансиски аспекти слично, но како вие како министерство, како држава која се занимава со тој проблем, планирате, еве да бидеме и поконкретни, да ги приморате или да направите притисок таму за интернетот, тоест таа најбрзата форма на интернет да биде расширета најмасовно, со тоа нели секој буквално од секоја точка во границата на нашата земја бил. Многу ми е драго што ми го поставуваш ова прашање, затоа што обично добивам обратно прашање, кога ќе дигитализирате изводот од матична книга на родени. Обично од услуга панда назад се враќаме, ама не може да зборуваме за дигитализација ако немаме инфраструктура. А ова прашање е поврзано со инфраструктурата и затоа е многу важно и фала ти на прашањето. Првиот начин правиме мапирање каква е состојбата во моментов. Ние немаме точен податок до каде имаме распространат супер брз интернет преку оптичка мрежа, а каде имаме недостатоци, каде телекомите не сакаат, не им се исплати, немаат економска логика да постават, а каде е невозможно, каде е многу тешка се стаса. Таа слика би требало да имаме негде до март-април наредната година, но нема да го чекаме тоа да се случи, да имаме сликата па потоа да делуваме, затоа што од различни податоци сме свесни дека државата е покриена негде 80% со интернет, 80-85%. Тој не е супер брз, значи, но има некаква конекција. Што преземаме сега? Прво, заедно со германски партнери, влеговме во проектот за бесплатен интернет во 40 општини, 40 точки, јавни точки, да речеме, паркови, библиотеки, читални, бесплатен Wi-Fi интернет за сите посетители. Целта не е само Wi-Fi интернетот, што сум го кажал и на партнерите, туку целта е да донесеме кабел до местата, оптички кабел до местата кои што немаат. Значи не е само целта на попова шапка на еден од скилифтовите да биде бесплатен Wi-Fi интернет, туку до попова шапка да донесеме оптички интернет на кој што утре може да се поврзат хотели, апартмани, приватни компании, институции и така натаму кои што ќе го користат. И се надевам дека овој проект ќе почне многу брзо во 2025 и во текот на 2025 ќе успееме барем во пола од општините веќе да имаме поставено бесплатен интернет. Вториот дел за кој што веќе почнавме да работиме по мене информации на влада, а тоа е да го олесниме пристапот за поставување базни станици на државни објекти. Со што се соочуваат телекомите, кој е коментарот од нивна страна. Вели, за да поставиме на некоја висока зграда базна станица, ни требаат согласности од сите станари. И навистина е многу тешко да се стигне, 51% од станарите. И потоа се плаќа кирија на тие станари. Ние сакаме да го лесниме пристапот и да поставиме на државна институција. Дали е тоа општина, некоја јавно предпријатие, некоја библиотека, некоја градба во градовите низ Македонија, но многу е тешко да се постави затоа што законот е прекомплициран како да градите уште еден спрат, а не да поставувате базна станица. Ние поминавме една информација на влада со кој што ги мотивираме општините и другите јавни предпријатија да го олеснат процесот на поставување на базни станици,
А вториот чекор во кој што сме сега е подготвуваме законски измени и на законот за електронски комуникации, но ќе предложиме измени на законот за градење, со кој што овој процес ќе се олесни. И ова е тенденција која што ја има во Европа, но европејаните им треба малку поспоро идат, малку им се побавни бирократските процедури. Сакаме да бидеме меѓу првите кои што ќе ги овој се вика Gigabit Infrastructure Act, кој што ќе успееме да го имплементираме во Македонија и ќе можеме многу брзо да поставуваме базни станици и да дозволиме на телеком операторите да постават базни станици. Третиот елемент со кој што или четврт како доаѓа веќе со кој што се справуваме со оваа ситуација е тоа што предвидовме во програмата за следната година ќе имаме бесплатен интернет и дигитализација на читалните во студентските домови. И како еден студентски дом имаме кој што е веќе реновиран, ќе започнеме од него, тоа е Гоце Делчев, а потоа ќе одиме на при реновирањето на студентски домови кој што е веќе во тек, да ние се вклучиме како министерство, обезбедиме бесплатен интернет во читалните и неколку компјутери за работа на студентите таму. Сметаме дека на овој начин ќе придонесеме, ќе притиснеме за поголема инфраструктурна дигитализација. Секако тука постојат и владина оптичка мрежа, дата центар, владин облак, сите тие проекти кои што ќе следат во наредниот период, но ова се конкретни активности за вака во краток рок што ќе планираме. Така, апсолутно, јас кога поставив на мојот Инстаграм профил дека денес ќе снимаме со вас, тоест дека ќе не бидете гостин, веднаш првото прашање нели беше околу изводот. И ние малце пред снимањето се договоривме некако дека ќе одиме малце чекор понапред со темите и всушност директно во проблемот и мислам дека доста добро опфативме на почеток и од самиот ваш вовет некако веќе може да се извлечат некои прашања кога сме за покриеноста кај интернетот, некако и тоа е некоја лична моја фрустрација, веќе ја живеам во приградска општина на 5 километри од Скопје и 2 улици подолу има оптички кабел, а кај мене нема. Брат ми и јас исто работиме некоја работа и премногу е битно и премногу е важно тоа да биде да се работи на тоа гледано од моја точка, затоа и од таму сакам да се почне моветот. Од друга страна и тоа што го споменавте дека некој влез има, некој нема, бидејќи во некој не се согласиле да стават, така што тоа се се реални проблеми кои мора да се гледат од таа некоја реална перспектива. Во воедот исто така спомнавте приватниот сектор, каде е приватниот сектор, каде е државата, напред и назад. Доста на овој кач тука јас сум луѓе кои ја представуваат таа некоја стартап фела. Тоа се млади технолошки фирми кои развиваат, кои создаваат технологија тука во Македонија. Ме интересира односот на вашето министерство спрема нив, планот да се развива тој однос, како вие лично гледате на тој поем стартап? Па имав среќа да се сретнам со неколку представници на, да речеме, стартап заедницата или млади предприемачи кои што работат. Исто така се сретнав и со сите комори кои што работат во доменот на IT и на сите ставате дека мора да се олесни процесот на водење бизнис и да се поттикне бизнисот, но мислам дека ме разбра сите кога кажавме дека мораме прво да расчистиме со минатото. Затоа што без да расчистиме со криминалот кој што се случуваше во фондот за иновации и технолошки развој, не можеме да зборуваме за нови иновации, не можеме да зборуваме за поддршка на претприемништвото. Зошто? Затоа што и од политиката и од граѓаните ќе бидеме сфатени дека само сме го промениле директорот или раководството во фондот и сме сега делиме пари на некои наши поднаводници стартап компании кои што бараат некаков развој. И луѓето се разочарани во тој фонд за иновации, особено претприемачите и академската заедница. И заради тоа нашето решение беше да влеземе во многу сериозна ревизија на работите на фондот, иако тоа е еден негативен аспект, да речеме, не зборуваме за убави работи, зборуваме кои планирани средства, но мораме тоа да го направиме. И затоа еден тим од правници, од експерти, од вештаци веќе се влезени во фондот за иновации, многу активно работат на повеќе од 50 предмети. Веќе бе извадени 60 од кривични. Најави директорот некакви кривични пријави, влегуваме во севкупна анализа на секој од тие предмети, затоа што не сакаме од друга страна да бркаме вештарки и да кажуваме дека некој направил некакво кривично дело ако немаме докази за истото. И овие работи се документираат. Штом завршиме со овој процес, планираме еден процес на инвестиции во приватниот сектор или поддршка на претприемништвото на стартап заедницата. И тука многу ќе ни помогне нешто за што сега многу активно работам во овој период, а тоа е Европскиот дигитален иновацијски хаб. Имено конзорциум од 6 приватни, невладени организации, Факултетот за електротехника ФЕИД аплицираа на грант на Европската унија на Дигитална Европа и се единствениот хаб кој што има добиено таа значка дека се Европски дигитален иновацијски хаб и тие ќе работат на дигитализација на процеси во приватниот сектор.
и бараме начини сега како да возможиме дополнително финансирање за тоа да почне со работа 2025 година и веднаш на приватни фирми кои што ќе бидат заинтересирани да им се помогне во процесот на дигитални иновации и да видиме како можеме на тоа да се фокусираме. Ние како држава сме заинтересирани да им помогнеме, ако тоа значат вистински иновации, ако тоа значи вистинска додадена вредност во економијата, ако значи наука, апликативна наука, објавување трудови во светски списанија со импакт фактор, а да не значи тоа подплаќање или перење пари или финансирање нешто што е никаква иновација, мислам рецепт за пица или вкус, некоја вода со вкус, навистина не може да се смета за иновација, или некоја етикета на вода, или имаше таксиња кои што беа обележани со фолии, рекламни фолии, тоа не може да се смета за иновации, да земат некои 200 до 300 илјади евра, стварно го уништува терминот иновација. Затоа мораме да расчистиме со состојбите и потоа размислуваме како да го поддржиме приватниот сектор. Така, апсолутно. Да се навратиме сега на фондот за иновации, дали во некој ваше мислење лично е дали тоест како вие размислувате на таа тема, дали би оделе во насока повторно за да се субвенционираат тој поим иновации, како што спомнавте, некои што се веродостојни, некои што се вистински во тоа што го прават под тој назив на иновација и како ќе биде ситуацијата од другата страна, бидејќи еве сега некое мое мислење да изнесам на таа тема е дека самиот тој модел на иновација и фонд на иновација некако мене ми звучи искрено доста застарен, бидејќи мислам дека многу повеќе може да се искористат средства кои би се собрале, кои би ги имал тој фонд во веќе некои што пробуваат да имат некој бизнис, бидејќи во денешно време некоја моја гледна точка работејќи со стартапи, со бизниси во маркетинг секторот е дека доста повеќе работи се оптимизираат и повеќе пари требаат за нешто да се прилагоди, да се направи да е добро и како што треба, отколку нешто само да се иновира. Така што и самиот тој збор на иновација некако како да губи тежина, некое мое размислување, па ме интересира дали во тој сектор би се насочиле така што некој што веќе постоечки бизнис модел на кој што му треба финансија, дали и тие исто така ќе имаат? Токму терминот иновација во последните 7-8 години со фондот за иновации го изгуби значењето, затоа што видовме што се сметало за иновација всушност не било. Заради тоа јас многу повеќе ги ценам овие дигитални иновацијски хабови, затоа што од страна на академскиот сектор во смисла на ФЕИТ, на Финки, на Универзитетот во Штип, Универзитетот во Битола, професорите кои што се вистински научници во сферата на ИКТ, можат да кажат дали ова навистина иновација, дали ова треба да се тестира, треба да се овој прототип да се изгради или станува збор за некоја копија, некоја. Не сметам дека ние од владата можеме да бидеме тие кои што кредибилно ќе оцениме дали нешто е навистина иновативно, нешто е невидено до сега или невидено на македонскиот пазар, или пак нешто е фейк, да се изразам вака со градски речник, затоа што премногу има инфлација на терминот иновација. И наша цел е токму таа да расчистиме со квази иновациите од минатото, но вистински да инвестираме во вистински иновации во иднината, дали да ги наречеме технолошки развој, дали да ги наречеме дигитализација на процеси. Професорите некои од нив ги нарекуваат test before you invest, дали се некои прототипи, дали финансираме прототипи. Сето тоа ќе треба да размислиме кој е начинот на кој што би требало да го поддржиме. Разговараме со премиерот, не знам вашата публика колку информирана. Премиерот е доктор науки по машинство, но неговата експертиза е токму оваа иновативност на употреба на фази логика во процеси на машинството. Така што некоја комбинација на програмирање, електротехника и машинство. И дури многу повеќе од мене како правник ги разбира работите и разбира што е тоа вистина иновација, што е роботика, што е artificial intelligence и кој е начинот на водење или на поддршка на овие процеси, но мора да го исчистиме теренот за да може да стасаме од такво нешто. Така, апсолутно. Секое прашање како сакам да го поставам со крајот на одговорот од претходното, вие сами го најавувате тоа што сакам да го поставам. Сега спомнавте artificial intelligence или тоа вештачка интелигенција или AI најпросто кажано. Како гледате на тоа? Како државата, вие како представник на истата, гледа на тоа? Што е тоа AI во државен сектор? Дали ќе се применува, како ќе се применува, кои се регулативите тука, дали треба да има? Ваш е некој личен став на таа тема. Тоа е тема која буквално е најраспространета во моментот низ целиот свет. Спомнавме стартапи, таму е број еден, медиуми исто така ние користиме за оваа содржина да ја користиме доста работи од AI и слично. Значи распространета е секаде. Како е вашиот план? Па мислам дека до сега биле слепи за постоењето на вештачката интелигенција. Зборам како влада, како држава. А во исто време кога, не знам, студенти користат јазични модели за пишување трудови,
уште потешко на македонски затоа што ќе го напишат трудот преку со вештачка интелигенција на англиски, ќе го преведат со Google Translate на македонски, малку ќе го преработат и професор не може да оцени дали навистина станува збор за вештачки генериран текст или пак студентот сам го напишал, и тоа постои, го има и во средно училиште, и во основно училиште, и на факултет. Тешко е да се провери затоа што во светот постојат апликации за тестирање дали некој текст е генериран од AI, на македонски е тоа многу потешко. Во исто време УКИМ научници од УКИМ развија Буки, платформа за транскрипција на македонски јазик од звук во текст и обратно. Така што вештачката интелигенција е тука и таа е револуција на умот, на цивилизацијата, која што се случува. Дали ние ќе ја прифатиме, ќе ја регулираме, ќе ја вообличиме во некоја државна пракса или во некоја системска пракса, тоа е на нас, но тоа не значи дека таа ќе не заобиколи, нема да биде присутна. И драго ми е што се користи и до моментов, барем во Македонија, сметам дека се користи за добро. Што значи дека приватниот сектор има развиено некои своји етички стандарди за употреба на вештачката интелигенција. Ние наследив една чудна ситуација во министерството, немаше пристап кон вештачка интелигенција и донесовме одлука да не работиме на посебна стратегија за вештачка интелигенција, затоа што ќе ни земе предолго време, туку да имаме еден столб во националната стратегија за ИКТ која што ја пишуваме во моментот, кој што ќе се нарекува нови технологии и вештачка интелигенција. Тука да развиеме патоказ, акцијски план, како ќе го разработиме овој сектор. Не би сакал да речам регулираме, затоа што закон за вештачка интелигенција е депласирано, не би било паметно да се оди кон закон, но УНЕСКО и УНИЦЕФ имаат еден добар пристап воспоставување минимум етички стандарди за користење на вештачка интелигенција. Државата ги воспоставува и бара и од приватниот сектор да се придржува до нив и мислам дека тоа ќе ни помогне да поставиме една база, една основа за употреба на вештачката интелигенција и во Македонија, затоа што очигледно е дека се користи. Тоа е очигледно и секој од нас верувам дека има на апликација на телефонот, дали е Gemini, дали е ChatGPT или некој друг модел, кој што го користите постојано, од прашање што е најдобро се посети во некоја држава ако одите некаде на викенд, до подготовка на некаков текст или до планирање на распоред во вашата дневна соба. Што значи дека веќе луѓето го користат, не е дека треба државата сега да иновира, ама државата па може да искористи вештачката интелигенција за своји потреби. Од препознавање на лица преку биометрија до искористување во владините апликации, мислам дека има простор голем за напредок и затоа и ќе ја ставиме во националната стратегија за ИКТ. Така, значи тема на посматрање дефинитивно. Секако. Бидејќи доста некој мој став е дека можеби и самата вештачка интелигенција ние зборуваме како нешто што се случува, некој мој мислење дека таа и веќе понапред од тоа што ние сме свесни дека е, конкретно и низината моќ, тоа колку може да оптимизира процеси и секако мислам дека и во државниот сектор би допринела можеби и највеќе, каде што евидентно е дека можеби некои процеси не се доволно ефикасни, каде што е човечки фактор вмешан и слично. Еве конкретно за нашиот подкаст на пример спомнавте апликацијата за звук во текст што го транскрибира, значи ние од целиот наш разговор сега што го правиме, после тоа го ставаме исто така на Google Transcribe, тоа е друга платформа, која не е, ќе ја тестираме баш и што ја направиле нашите експерти. И понатаму преку GPT со промптови, со околу 20 и нешто промптови, ние правиме блог пост што би сакал македонски читател да го добие од нашиот разговор сега што го водиме најспонтано и дури и ова го има во GPT, што е оптимизира работа на некој што треба постојано секој ден барем 4-5 дена тоа да го преслуша, па да го анализира, па да извади зборови да се прави. Мислам, само замислам што би било тоа и во државен сектор, колку има и папирологија и слично и таму, и како би дошло тоа, буквално би дошло како... Многу може да помогне. Еве проверете го баш Буки, затоа што тоа е апликација која што е поточна и од мета моделот и од моделот на Google и од OpenAI моделот, така што многу добро работеле научници на тоа и мислам дека ќе биде многу корисен за ова што го правите вие. Може да се користи во здравство, во медицина, може да се користи во образование, во администрација, едноставно ако научиме како правилно да користиме и поетички некој стандард за добро, за нешто што би било корисно, мислам дека многу може да ни помогне. Сега гледам доста реклами им излегуваат и по социјални мрежи за употреба во правничките науки, како да ви одговори правничко прашање, сложено, попросто. Не сметам дека таа може да го замени човечкиот ум, но може многу да помогне, да ни ги скрати техничките работи во текот на денот, да може да се посветиме на нешто поквалитетно, поинспиративно и покреативно. Не мислам дека вештачката интелигенција има во моментот потенцијал да го замени креативниот ум на човекот,
но е интересно да се разгледува како можност за подобрување на процесите. Така, луѓето се често исплашени од тој поим вештачка интелигенција, тоа ќе не замени нас, тоа се некои Страшно роботи. звучи, искрено речено, страшно звучи затоа што знаеме во Microsoft колку луѓе ги изгубија своите работни места заради постоењето на вакви модели. И факт е дека дел од луѓето ги губат работните места затоа што немаат веќе такви вештини. И нормално е да плаши. Секоја револуција плаши. Плашале машините, парната машина, плашала железницата која се појавила, плашале автомобилите на внатрешно соборување, но тоа е револуцијата и треба да бидеме среќни што живееме една револуција. Што ова не е досадна ера на многу големи промени, во кои што треба да се привикнете дека постојат и да ги менуваат и вашите лични процеси. Апсолутно мислам дека и за тоа и државата доста треба да обраќа внимание на самата едукација на луѓето, дека всушност не се тоа некои роботи кои ќе не заменат, дека всушност се случува револуција која ако знаеш да искористиш, сега спомнав ние што правиме. Се смеевме пред малку дека сме двајца тука, дека е многу минимална продукција, може да оптимизира работа на минимум 4-5 луѓе преку монтирање, преку пишување на блог-постови и слично, така што мислам дека луѓето треба некако по-добро да ја прифатат самата таа револуција и некако да гледат да влезат во неа, не некако цело време да стоиме на страна и да ги вртиме истите теми кои се веќе поминати тука и веќе сите добро ги знаеме. Пред некоја недела учествувавме со нашата фирма на една голема конференција тука во државата и беше број еден тема, токму темата за тоа колку работни места ќе се заменат, како целиот свет ќе се смени, колку ќе се фокусира околу само неколку големи корпорации. Тоа е баш некоја мислење на Илон Маск. Ме интересира баш сега вие отворивте таа тема, не беше во план. Како вие гледате на тоа? Илон Маск има некој предлог дека најуспешните 5-6 големи корпорации ќе успеат да оптимизираат вештачката интелигенција, процесите на работа и слично и дека ќе бидат супериорни или доминантни над 99% од жителите на светот и дека истите треба да имаат некој фонд кој би се одвоило за останатите луѓе кои не се дел од таа револуција или не се во тие процеси, не влегле. Како гледате вие на таа емоција? Звучи лудо дека е тоа број еден тема на која се збори и на конференции, на сема очигледно се случува. Па се случува и не допира. 16.000 опуштени имаше Google, да, бројка. Се случува, не допира сите и оние кои што нема да се снајдат, ќе живеат потешко. Не велам дека ќе изгубат работни места сите и дека никој нема да може да се вработи заради тоа што не ги познава моделите на вештачка интелигенција, но е нешто што се случува во моментот, е нешто што влијае на луѓето, може да влијае и негативно, затоа што дел од овие технички работи кои што се правеле рачно претходно сега се оптимизираат со помош на вештачка интелигенција. Дел од процесите во јавниот сектор исто така се оптимизираат, банките кај нас веќе оптимизираат дел од процесите со вештачка интелигенција и луѓето кои што нема да можат да се снајдат со овие процеси, да ги употребат, би можело да бидат, да речеме, да живеат потешко или да им биде потешко во наредниот период. Мислам дека на светот со појавата на тие глобални движења му се случи една корпоратизација. Границите престанаа да бидат важни, онолку колку што станаа важни глобалните корпорации од Coca-Cola до Nike и од Google до Facebook. OpenAI. Но мислам дека или OpenAI во денешно време, но мислам дека политичките движења треба да ги задржат своите граници, затоа што не смееме да забораваме кои сме во процесот на дигитализација или на трансформација на општеството. Ние сме сепак луѓе кои што имаат културни, етнички, цивилизацијски, религиски навики, импринти, идоли и тоа е убаво. Тоа е добро. Тоа се развило во последните 2500 години. И не сметам дека треба да го забораваме само затоа што сме исти по определени прашања или затоа што некој може да ни каже што е добро за Македонија, што не е добро за Македонија. Но во исто време треба да имаме подготвени дека овие процеси ќе се случуваат и дека ќе имаат влијание, само не смееме да се изгубиме себе си во тие процеси. Инаку не сметам дека сум доволно компетентен да зборувам како овие големи корпорации ќе се развиваат или во која насока ќе се движат. Илон Маск е дел од тој свет, па од прва рака ги гледа процесите, јас некако посредно ги следам преку патувања и конференции, но мислам дека вештачката интелигенција тука и ќе остане. Нејзиното влијание само ќе се зголемува, не може да се намалува и треба да бидеме внимателни да ги прифаќаме тие работи, но да го задржиме човечкото во нас, да не го забравиме човечкото во нас. Ни покажа короната колку луѓето можат да бидат изолирани едни од други, колку стануваме сами, саможивници, и тоа не е добро. Тоа не е добра тактика и многу повеќе се радувам кога сега се отвара светот и повторно ги има овие конференции кои што не се хибридни, не се онлайн, туку се на лице место, па се гледаме, се дружиме и така натаму и дискутираме за овие заеднички предизвици сите заедно и се надам дека во таа насока ќе се движи. Така спомнавме дека
ќе допринесе за многу работи, но не треба да даваме, тоест на себе, на некој корен што го имаме, на тоа што сме ние денес. Тоа е интересно едно филозофско прашање што се случува, што забележувам дека можеби дигитализацијата тука треба да можеби да обрати внимание и на тоа, дека доста младите, децата, кои тек почнуваат да прозборуваат и слично, да конзумираат доста содржина некоја на англиски јазик. Јас забележувам дека они зборат англиски како првично го фаќаат или паралелно со својот мајчин јазик, што е исто така окей сите да збориме англиски, таа тема воопшто мислам дека не треба ни да ја спомнуваме, на секој треба да знае барем уште еден јазик, по можност уште два странски, но малце е заплашувачки кога ќе се помисли дека младите својот прв говор не име мајчиниот, туку се приспособуваат спрема англиски јазик и можеби тоа може исто и така да биде понатаму дел од некој од вашите активности, ќе ми кажете дали можеби размислувате повеќе можеби дигитални содржини на македонски јазик, кои би пробале барем тој корен, таа срж да ја задржат и да им ја предочат на деца, бидејќи ова стварно се случува. Сега нешто ќе кажам кој што може ќе звучи како еретизам за министерството кој што го водам, а тоа е дека сметам дека кај младите не треба да има допир до смарт уреди до нивното второ, трето, четврто оделение. Или тоа треба да биде Тоа се некои 10 години. Да, тоа треба да биде минимално ако воопшто постои. Затоа што мислам дека децата не се учат на човечки контакт ако од прв момент кога се родени се изложени на вакви алатки, иако знам дека на младите родители им е некогаш тешко, па се користат апликација за успивање, апликација за јадење, цртан филм специјален за да седи мирно детето, но се повеќе потоа одат кај дефектолози, кажуваат дека нивното дете има некоја форма на аутизам, што не е вистина, затоа што детето едноставно немало доволно човечки контакти за да може да ги развива човечките контакти и не се развива како дете, туку се развива како некоја машина помеѓу два смарт уреди. И можеби спротивно тоа за што се залагаме во дигитализацијата, сметам дека првата возраст на детето треба да биде аналогна возраст. Возраст во која што комуницира со своите родители, своите блиски, своите роднини и на тој начин го учи човечкиот контакт. Ова лесно се учи другото. Дигитализацијата е толку присутна што лесно се учи. Сега околу дигиталните содржини на македонски јазик се согласувам, малку се посветуваше внимание, иако имаме еден брилјантен продукт од Македонија, тоа е цртаниот филм, а веќе продаваат и различни продукти Биби Боби. Фантастичен продукт кој што е на македонски јазик, кој што е прифатлив за децата, пишуван и цртан на едно многу прифатливо ниво. Абсолютно. И драго ми е што македонската телевизија ги има откупено правата за овие продукти, тука си неколку други детска серија, телевизиска серија и гледам дека се популарни кај младите и тоа е многу добро. Тоа е нешто што е позитивно и во наредниот период ние сме министерство кое што е надлежно за радиодифузерите од посредна гледна точка на политика и гледна точка на средства за Агенцијата за аудиовизуелни уметности и за МТВ, но не се мешаме во нивната програмска шема, но со задоволство го поддржам и сум голем силен поддржувач на производството на вакви дигитални продукти на македонски јазик и ќе бараме начини како да ги зголемиме. Истовремено работиме со британскиот совет на една алатка за училишта на 21 век се нарекува. Поминаа две генерации на деца во две оделенија кои што учат детско кодирање или училишно кодирање на возраст од некое 6-7 оделение. Сега сакаме да го прошириме на возраста од 5 до 9 оделение. Сите деца да го поминат, сите наставници да го поминат. Ќе ни треба малку време да вообличиме програмата, но тоа е користење на микрочипови во програмирање на секојдневни содржини, од хемија, физика, биологија, македонски јазик, историја. Едноставно она што порано сме го правеле на техничко образование, сега се прави во сите оделенија, во сите предмети, користејќи микрочипови, програмирање на тие микрочипови. Многу интересна алатка. Одлично звучи. Започнала како пилот проект 2020-2021, но заради короната не била толку видлива и во соработка со британскиот совет мислам дека ќе успееме да најдеме еден концепт во кој што ќе успееме ова да го донесеме до сите деца во државата. Моја заложба беше да почнеме од најоддалеченото училиште, не од центарските, и да започнеме од најоддалеченото, да се враќаме да одиме кон училиштата во Скопје, училиштата кои што имаат повеќе пристапност до интернет, до таблети и така натаму. И сметам дека тоа е процесот одредено време аналогно, а потоа вистинска дигитална едукација. Ме интересира што би се рекло да си прашам и за нас, бидејќи ние сме дигитален медиум кој оди на една друга платформа која не е под радиодифузна такса, тоа е YouTube. Ме интересира дали вашиот пристап кон министерство ќе биде гледано спрема медиумите, дали ќе комуницирате преку
државната телевизија, тоест преку првата телевизија, или каква ќе биде вашиот слух и визија за ова што се случува, YouTube и сите дигитални содржини кои се Можеш на страна од да забележиш од моето присуство тука. самото присуство, кажа, јас ќе го дополнев тоа дека е одбрана. Голем поддржувач сум на дигиталните медиуми. Имаме едни измени во законот за медиуми кои што ги правиме сега. За прв пат се спомнуваат онлайн медиумите како медиум, до сега не беа препознаати како медиум. Постојат дискусии во Европската унија, бев минатиот месец во Брисел, се дискутираше за регулација на пазарот на инфлуенсери. Регулација на видеоплатформите, например. И тоа се интересни теми кои што во Европа се развиваат, а во Македонија инфлуенсерите се присутни на социјалните мрежи подолго време, не е тоа од сега. И во најголем број 90 и кусур проценти тоа се луѓе кои што промовираат добри вредности. Но има одреден процент, 10% кои што лажност представуваат лекари, производи за слабење, производи за нега на кожа, на коса и така натаму, кои што се штетни и кои што многу луѓе ги доведоа до болница, ги доведоа до здравствени проблеми. И тука ни е проблемот со регулацијата, така што ова е поле кој што го поддржувам многу силно, дигиталните медиуми, но мора да видиме кој е начинот да вас ве заштитиме од таквиот тип на предатори, на хиени, затоа што постојат и во онлайн просторот онлайн медиуми кои што се фантастични, почитуваат правила, етички стандарди, меѓусебно комуницираат во еснавски здруженија, но постојат и такви кои што се предаторски ориентирани, кои што заради кликови се подготвени било што да стават на својот портал, на своите банери. И тука мораме да најдеме начин како заеднички да го дефинираме пазарот, дали е преку саморегулација, преку контрола, дали државата треба да помогне. Јас во овој сектор кажав дека нема да се мешаме ако не сме поканети, но сме тука на располагање да успееме да го заштитиме секторот кој што многу се развива и многу дополнително ќе се развива во наредниот период. Како отвараме си повеќе прашања и од едно прашање во друго прашање одиме некако скроз природно и спонтано, и сега размислам, не знам како хиерархиски стои во владата Министерството за дигитализација, но со отварање на сите овие теми и прашања до сега сваќам дека тоа можеби во топ 3-4 треба да биде, бидејќи се доаѓа од таа некако дигитализација, и тоа од друга страна за вас голем предизвик, предпоставувам. Мене ми е предизвик, голем е предизвикот да бидете избор на најголемата партија во владата, затоа што за жал, често кажам, последните 6 години сме имале министри кои што доаѓале од многу мали политички партии во Министерството за информатичко општество и администрација, како што се нарекуваше. И тешко им било, иако некогаш имале добра желба, тешко било таа да се избутка низ владата. Не можам да кажам дека имам сличен проблем, навистина немам, затоа што не само што ние не сме најголемото министерство, не сме, да речеме, ни во првите 10 министерства по број на вработени или по буџет, но во секоја емисија кога ќе слушнам дека некој од министерствата кои што се најголеми и најкомплексни, финансии, Министерство за внатрешни работи, останатите колеги кои ќе спомнат, зборуваат за дигитализација како еден од нивните топ приоритети во работата. Па имате дигитализација на е-фактура во процесот на плаќање, дигитализација на управа за јавни приходи, дигитализација на услуги во МВР. Работиме сега на еден проект за дигитализација на државјанството, да добиете државјанство од дома, да не одите воопшто во МВР за да добиете државјанство, или поднесување на барање за дозвола за оружје, повторно со Министерството за внатрешни работи. Тоа е покажување слух од страна на моите колеги кои што водат комплексни министерства во друга област, дека дигитализацијата им е и на нив потребна за да може да ја направат чекор напред, и тоа нас ни помага како министерство да бидеме присутни, да бидеме активни, а секако и да си ги тераме нашите проекти. Добро прашавте за хиерархија. Ние сме само едно од 24 ресори. Што министерства, што министри без ресор. Но имаме хоризонтална поставеност да во секоја област имате дигитализација на процеси. И затоа не ми е никогаш тешко да одам да разговарам со било кој од колегите министри на тема дигитализација во нивниот ресор. Иако јас нема да вршам таа дигитализација лично, но би сакал да поставиме минимум стандарди, да користиме националните ресурси, имаме портал за интероперабилност, имаме поврзување меѓу институциите, имаме национален портал за услуги GovMK, да ги искористиме тие потенцијали, да поставиме минимум сајбер стандарди за сајбер безбедност во сите институции исти, а потоа секој од нив што сака да ги дигитализира процеси, ние стоиме на располагање само да му помогнеме. Така. Луѓето ги интересира исто така едно прашање кое се развлекува доста во нашата земја, постои на запад како практика, тоа е електронско гласање на избори. Ме интересира како стои Македонија со тоа размислување, како стои вашата влада и вие како представник на истата во вашето министерство, кое предпоставам дека треба да биде блиску поврзано со тоа прашање.
Колку е далеку Македонија од електронско гласање? Тоа е доста добра практика, е некое мое размислување во светот, помага за поголема излезност и слично. Претпоставам дека има доста инфраструктура за тоа да се изведе на вистински начин. Како гледате вие на таа тема? Тоа се пошегувам, многу сме блиску до електронското гласање, зашто Државна изборна комисија се еден спрат над нас во Нова Македонија. Се шегувам, далеку сме, искрено кажано. Среќен сум што последниве 2 изборни циклуси на под да речеме движење на мојата политичка партија, но и секако прифаќање на другите, воведовме систем за електронска идентификација на гласачите. Оние биометриски апарати пред да гласате што поминувате со прст. И на тој начин заштитивме 2 изборни циклуса од гласање за друг и групно гласање. Повеќе не постои тоа во Македонија. И ми е драго што граѓаните, иако стартно беа исплашени од овие електронски уреди, убици ги нарекуваат, уред за идентификација на гласачите, иако беа исплашени првиот пат, веднаш по успешноста на првиот круг на гласањето на претходните избори 2021 година, почна да им веруваат на машините. И сега веќе никој не прашува дали машините функционираат како што треба или не, затоа што навистина тие функционираат. И секој избори веќе никој не зборува за групно гласање и гласање за друг, затоа што морате со вашата лична карта да се обележите и вашиот отпечаток од прст да го ставите. Точно е, постојат и грешки и недостатоци, некогаш се прави 2 пати треба да се внесе податокот и така натаму, но ова функционира. Што значи ние сме созреани по успешните избори до година, се надевам, 25-та локални избори, да одиме кон дигитализација на гласањето, особено ако сакаме да воведеме отворени листи, ако сакаме да воведеме модели на покомплицирано гласање, ние ќе мора да одиме кон дигитализација на гласањето, но мора да бидеме внимателни. Мојот став е дека прво треба се друго да дигитализираме, а потоа да одиме кон дигитално гласање за граѓаните да и веруваат на државата. Затоа што не би сакал да ни се случи она што случи во Америка 2020 година, да некои не го признаваат гласањето. Затоа што броењето на гласовите било несоодветно, не биле впишани добро електронските гласови. Замислете што би се случило во Македонија. Сега тоа ќе кажа, се насмеав, ми текна на ситуацијата. Кај нас падна апликацијата за објавување на гласовите. Значи не за броењето беше точно, за објавување на гласовите падна апликацијата заради еден хакерски напад. И може да мислам, се сеќавате што се случуваше 2020 година, украдени избори, несоодветни, имаше кривични пријави за дел од раководството на Државна изборна комисија, кои што воопшто не беа виновни и потоа се исчисти целата ситуација, луѓето се сега прогласени за невини. Така што во тој момент креираше паника и хаос, самото тоа објавување на резултатите. Така што треба да бидеме многу внимателни да градиме довербата на граѓаните чекор по чекор во процесот. Кога ќе таа доверба ќе биде на одлично ниво, тогаш техничкиот дел е лесен. Техничкиот дел лесно се завршува. Ми се допаѓа многу што доста сте реални по тоа прашање, бидејќи сега може како добро би звучело, многу сме блиску од се и слично, но се враќаме на прашањето од почетокот, всушност колку треба некои моменти во самиот културолошки момент кај нас едукацијата да се зголеми и да гледаме малци реално на тоа каде што сме, бидејќи мислам дека веќе време да се осврнеме на тоа поле и да видиме стварно каде сме, што ни фали и кој правец би го земале. Сега сакам повеќе да фатиме доста теми сега, кога размислам што се спомнавме и кои се вашите улоги со позицијата која имате, ме интересира како го држувате фокусот. Ево повеќе лично прашање, некој онака daily basis што би се рекло, како го држувате фокусот, каде е сега фокусот, како поставувате фокус, бидејќи е премногу опширно себе. Сега јас гледам реално како некој што се занимава со бизнис, вашата работа е многу пообемна од водење на просечен, па дури надпросечен бизнис. Многу одговорности, од друга страна цело време може да има и напад на одредени одлуки и слично, притисок од јавноста, милион работи, веројатно не ги знам сите околу што се случуваат. Интересира како успеате да поставите фокус и да, бидејќи не може на СЕО да бидете фокусирани во моментот, од друга страна мандатот на министер е и 4 години, што вака звучи како некој период, но за сите овие процеси што фалат тука е ништо. Како го држите фокусот и кој е фокусот? Пред да дојдам на позицијата, многу јасно дефинирав кај сме и кај сакаме да бидеме. И тоа ми беше старт на моја лична позиција, дека во процесот на дигитализација сме до тука, многу луѓе кажат до никаде, од нула дека се почнува. Јас детектирав кај сме, точно, кои работи ги имаме, дека постојат, дека не сме лоши, на пример катастарот, а каде сакаме да стигнеме и како да ги исцртаме чекорите. Потоа среќен сум што имам многу добар тим околу мене. Тоа е тим на мала бројка на луѓе,
кои што се подобри од мене во нивните специфични области. Од финансии, од машинство, од електроника, од техника, од PR, од однос со јавност и ги слушам повеќе нив за советите кои што ми ги дават секој во својата област. Но сите тие се поврзани со дефинирањето на визијата која што јас ја имав на почетокот. Кај сме и кај треба да стасаме. И во разговори со премиерот детектиравме патека која што треба да поминеме за да стасаме од таму кај што сакаме да стасаме. И секако има промени на тој пат, се појавуваат работи кои што не сте ги предвиделе, кои што ги сокриле од вас. Министерството има тужби кои што ми одземаат многу големо внимание и фокус, а не сум бил свесен дека постојат. Значи има работи, јас ги викам нагазни мини кои што треба да ги избегнете, не сте знаеле дека се тука. Но секогаш кога имам визијата пред мене кај сакаме да стигнеме и која ми е мојата патека исцртана, мислам дека е многу полесно. Пред околу месец дена, затоа што нашите донатори и меѓународни партнери се многу заинтересирани за дигитализација, но исто така се малку хаотични во пристапот, морам да кажам. Секој од нив зема некаков проект. Европска унија еден, Словенија друг, Словачка трет, Естонија четврти, нашите пријатели од Соединените американски држави петти. За го споделам мојот план и со нив, организирав донаторска конференција на која што многу јасно во 20 на слайдови исцртав кај сме и кај сакаме да стигнеме и кои се мерките и активностите на краток, среден и долг рок. Мислам дека многу тоа им помогна и на нив да видат што имаме како национален ресурс и каде сакаме да се движиме како држава. Личниот фокус исто многу важен. Се обидувам да си давам себе си во денот барем 2 до 3 часа каде што не размислувам на овие работи. И тоа обично поминувам во пливање или во спорт. И ми помага да ми се разбистри сликата или па гледање некој филм кој што никаква врска нема, не е поврзан со работата која што ја правам. И тоа ми помага да задржам здрав фокус на работите кои што се важни, но мора да се подели денот на работа и на одмор. Не може да биде се работа и не може да биде се одмор, затоа што ако е се работа завлегувате во хаос и започнувате да микроменаџирате процеси. И не гледате големата слика кај треба да стасате, тука се занимавате со микроменаџирање и се надевам дека во овие околу 150 денови успеав да дефинирам кои се работите кои што ни се фокус и сега влегуваме во работа. Тука ми помага многу двете стратегии, зашто наследив министерство кој што немаше ни една стратегија. Две стратегии пишуваме, стратегијата за сајбер безбедност и стратегијата за IT развој. И се луѓето ќе речат, уште една стратегија, текстови на хартија, не е важно, но тие двете имаат акционен план. Во акционен план има рокови, буџет и одговорни институции. И јас сега веќе и за моето министерство, и за другите министерства во овие два процеси на дигитализација и на сајбер безбедност, точно знам кој што треба да направи до кога. И тоа ми помага многу, затоа што знам која ни е задачата и знам на што треба да се фокусираме. Наредниот период само ќе побарав и од Министерството за финансии поголем број на вработени во министерството. Точно знам на кои позиции ни се потребни вработени, каде ни требаат, каде имаме недостаток на кадар и се надам дека со таа склопка ќе успееме во овие процеси да ја поставиме шината. Дека ќе успееме се да завршиме за 4 години во еден мандат, не се залажувам. Искрено да бидам, нема да биде возможно, но ако ги поставиме работите на добри основи, на добри шини, кој да дојде во следниот мандат независно, мислам дека ќе биде успешен. Ќе му оставиме аманет да биде успешен. Така, апсолутно сега како представник на владата би сакал да преискодирам уште едно доста битно државно прашање, кое е блиску според некои размислувања блиску поврзано со самиот процес на дигитализација и можеби некои спори процеси кои се случуваат во државата на тоа поле, а тоа е проблемот на иселување на младите. Често некој млад кога се иселува и слично кога не гледа некоја перспектива тука, што е предпоставам дека сигурно еден од големите проблеми што ги посматрате вие на ниво на влада, не само на министерство. И доста би рекол, па не е тука оптимизам, не можеш извод да извадиш, не можеш и слично. Ме интересира дали тој фактор е ставен во самите планови како нешто што треба да се заштити и околу него да се изградат процеси за да, нели, најпросто кажано, дали тоа би ги задржало, како гледате вие на тоа, дали би ги задржало младите кога доста процеси кои им се нив потребни, да ги сега поред да не ги набројуваме, од државниот сектор кои им требаат на младите, кога би се оптимизирале, како гледате вие на тоа, дека би задржало млади? Јас сум од генерацијата која што малци лично ја засега ова прашање, зашто многу од моите другари, квалитетни ученици, добри бизнисмени, предприемачи, луѓе кои што се борат во животот, се иселија. Не се иселија затоа што нема доволно висока плата или не само за тоа се иселија ради тоа што најчестата поента беше овде нема систем. Сите бара систем. Дигитализацијата може да помогне да создадеме систем, да создадеме ред.
И тоа си го земав како едно од задачите. Излеза многу добар извештај на Државен завод за ревизија. Знам дека луѓето не читаат многу такви извештаи, но многу корисен, со многу јаки поенти околу иселувањето на младите. Кои се работите кои што ги мотивираат младите да се иселат? Многу прецизно дефинирано, преку анкета, преку прашалници, точно што им недостасува. И економските прашања се прва тема, но не по секоја цена платата. Животниот стандард, добро здравство, здрава животна средина, лесна бирократска процедура. Делот на бирократијата си го земам како наша обврска, иако не секогаш е моето министерство надлежно за секој од тие обврски. Јас знам да добиам порака, окей, ова сте го дигитализирале, ама зашто не е дигитализирано, не знам, аплицирање за субвенции во земјоделие. Точно. Можеби не е целосно дигитализиран процесот, можеби не секој знае дека делови се дигитализирани во моментот, е во надлежност на земјоделие, но сум им кажал на луѓето од мојот тим, никогаш не им кажуваме ова не е наша надлежност. Затоа што луѓето не треба да ги интересира која надлежност има. Дали е општина, согласно за градба или дозвола за градење, дали е држава, извод, државјанство, дали било во матично, дали било во МВР, не е работа на граѓанинот да знае, работа на институцијата да го пренасочи. Значи, работа на институцијата му ја заврши работата. И сега малце ги советуваме луѓето кои што работат во нашите точки за услуги, имаме 6 во моментов отворени, ќе отвориме уште 5-6 нареднава година, им велам не смеете да ги враќате луѓето. Дали, ама тоа е надлежност на катастар, ние не сме катастар. Не го интересира граѓанинот чива е надлежност, тоа е државата. За граѓанинот е тој приватниот сектор и државата. Ако е нешто државна услуга, тоа е и ваша услуга, независно дали сте од Министерство за дигитална трансформација, Министерство за земјоделие, катастар или така натаму. Секогаш мора да им враќаме на граѓаните дека ова е нивниот дом. И ние ќе најдеме пат како да им помогнеме. Точно, можеби не е се наша надлежност, можеби не знаеме се, ама мора да најдеме начин да им помогнеме, затоа што мислам дека тој недостаток на систем им смета на луѓето и ради тој недостаток на систем се иселуваат од државата. Секако иселување ќе има. И од Германија се иселуваат во Америка или во Шведска, и од Шведска се иселуваат на други места, така што не мислам дека тоа ќе го запри иселувањето, ама на тие што би сакале да останат тука, би им помогнало животот да им биде поубав. Инаку, ако некој сака да замене да искуси нешто поразлично, јас си го поздравам тоа, но секако би сакал да секој што ќе се исели да се врати. Затоа што јас сум бил дел од таа група, студирав во странство 2 години и нема место како дома. Секогаш размислуваш дека еден ти е домот. Никогаш не викаш дека дома ти е во Америка, ако студираш таму или ако работиш. Дома си е Македонија, се знае каде е дома. И би ми било многу драго ако луѓето кои што се иселија заради немањето на систем решаваат да се вратат привремено или трајно или па да инвестираат во Македонија кога ќе видат дека ова навистина функционира. Овде веќе има систем, не е како што беше порано, но тоа ќе бара многу, но тоа ќе бара многу работа. Така, апсолутно. Ако сега може да замислиме некоја слика за дигитална Македонија за 10 години од сега, ја го приведувам разговорот при крај, мислам дека ќе биде добро да го фатиме тоа. 10 години од сега Македонија, дигитална револуција од сите страни, светот сигурно нема да застане и се што се случува. Како е вашето мислење? Како би опишале таа слика? Каде ја гледате вие? Каде би сакале да ја гледате? Гледате оптимистично? Македонија има потенцијал слика од ваша страна? Македонија има потенцијал да биде регионален лидер за дигитализација. Мала држава сме, малку народ, многу писмени, многу добар IT талент, кој што развива услуги сам, кој што извезува услуги кон Шведска, кон Данска, кон Германија без никаков проблем. Бизнис сектор кој што сака да поддржи иновации и дигитализација и сам на себе, на кој што треба му се помогне. Така што мислам дека со напор, со работа, ама мора да работиме, не може со седење, не може со време. Значи не може да речеме времето да помине, па ние ќе стасаме. Со многу работа, со многу напор, со многу амбициозност и многу храброст, да не речам и дрскост, можеме да стасаме до таков резултат, Македонија да биде регионален лидер во дигитализација. Што тоа значи за граѓаните? Јас би сакал за 10 години од денеска да имаме дигитална апликација на мобилен телефон, на iOS или на Android, на која што ќе бидат достапни сите услуги кои што ги нуди државата, од отварање бизнис до запишување дете во школа, до поднесување проверка на вашето здравствено осигурување, аплицирање мој термин за да закажете на лекар, не да боже, се до извод од било која книга на родени венчани, до склучување договори онлайн, подигнување кредит, така што сите услуги на една апликација, тоа е мојата цел и на моето министерство. Се надам дека ќе успееме малку побрзо тоа да го имаме, но мислам дека тоа е нешто кон што треба да целиме. Ако би дозволија да украдам 2 работи од тоа што кажавте, тоа дефинитивно било таа дрскост
дека ни фали малци, првото нели темелот да биде поставено таму дека ќе мора сите да сватиме дека треба да работиме, приватен сектор, државен, да не се делиме толку, мислам дека малце треба си даеме шанса сите, малце да отстапиме напред и да се вратиме. Би се согласил дека не сме толку утепани како што сакаме некогаш да се направиме, дека имаме тој потенцијал што го збориме, затоа може ни треба таа дрскост или самодоверба, како и да се нарече. Ќе ми дозволиш уште една реченица. Слободно, Ние имаме една поговорка или еден епитет за себе, македонче. И често знаеме да се водиме од тоа македонче и во исто време да се вчудоневидуваме кога македонски научници се во топ 2% во светот. Поранешниот председател на МАНУ во IT индустријата, Коцарев, е еден од, како да кажам, брилјантните научници во оваа област. Имаме врвни пијанисти, писатели, пејачи. Пред минатата недела победивме Естонија во ракомет 10 разлика. Ние не сме држава на македончиња, ама едно сме, сакаме да се подценуваме себе си, и второ ни фали храброст и ни фали малку повеќе работа. Ние сме малку мрзливи луѓе. Нешто што е слично и за Медитеранот, и Италија, и Грција, и Шпанија, ако сакате, ние не сме толку работливи како Германија, Шведска, Данска. Но што мене ме чуди? Кога нашите луѓе ќе се преселат во Швајцарија, во Германија, во Шведска, работат повеќе од луѓето кои што се таму и успеваат. Одлични фирми, квалитетни луѓе, успешни, високи плати, високи примања, ценети се во општеството. Зошто тоа да не го направиме тука? Ама мора да се сукаме ракави, малку повеќе да работиме и да сме похрабри. Да влегуваме малку во работите похрабро и мислам дека на тој начин ќе имаме резултати. Го поттикнувам тоа и во моето министерство и се надам дека ќе имаме поширок резултат. Јас оваа прилика ќе ја искористам да ви се заблагодарам многу што издвоивте еден час. Снимаме во недела, тоа е ден за одмор, но не испочитувавте, дојдовте до кај нас да ја направиме оваа епизода. Се надам дека бевме конструктивни. Би сакал тука да ви дозволам да кажете некои финални зборови, како вас ви делуваше гостувањето, општо нашиот медиум како таков. Па, фала многу на поканата, не секојдневна прилика за мене, не често имам прилика да зборувам вака во понеформална атмосфера, ама мислам дека отворивме многу важни прашања. Мене ми се многу важни, на пријателите со кои што соработувам, другарите им се многу важни прашања со кои што се соочува мојата генерација и се надам дека дадов неколку битни поенти и неколку битни заложби кои што ги имаме. Па здравје, да ви посакам успешна сезона оваа година, да продолжите како што работите, ги следам дел од вашите подкасти и до година здравје, може и во живо да снимаме нешто со дел од успесите кои што ќе имаме во 2025 година, па нешто се пофалиме да покажеме стварно дека не сме само на зборење силни и храбри, дека сме сработеле нешто. Јас за мене се зборам. Јас и моето министерство да покажеме, вие веќе терате убаво, така што еве како младо министерство се надам дека ќе имаме со што да се пофалиме следната година. Јас сум убеден дека тоа ќе се случи. Тука полека ќе одјавам емисијата при крај. Тоа е тоа за овие 60 минути, до следно гледање, пријатно.